Пчеларите од истокот се подготвуваат за новата сезона. Над 120.000 пчелни семејства наскоро треба да тргнат на работа. Подготовките се сега прехранување, пролетно прехранување и чистење подњачи, лекарства ќе треба веќе да се става, уште е рано, ама у март месец, сега веќе ја го дојдеме на крај, мислам крај февруар, почетокот на март, да мора да ставаме лекарства за против пролив, кърлежи и тие ред работи. Но за идна добра сезона важен услов е да била добра и претходната, но за голем дел од нив минатата сезона не беше добра. Лани беше неубава годината за пчеларење. Шести, седми месец, кога требаше да пролетта се развија убаво, после нема паша за да соберат мед и така да останаме, речиси го, без вадење на мед. Сепак, не зависи сѐ ниту од пчеларите, ниту од пчелите. Значи, нашиот мед во регионот е еден од најквалитетните медови, а во однос на цената е најевтин. Килограм мед кај нас е околу 4 евра, но во соседните земји е поскап за 1 до 2 евра по килограм. Ова значи дека секоја година тие имаат евро или две помалку од нивните колеги. Поради ова, годинава ќе бараат или повисоки откупни цени или поголеми субвенции.